Со фрлање на првите зарови официјално започна 13-тото издание на турнирот во табла Џолев Компани 2015, кој што се одржува во просториите на Основното училиште Славејко Арсов во населбата Баби. Таблата како умствен спорт е навистина потребен. Такви спортови ни треба сѐ повеќе. Овој турнир еден ден ќе прерасне и во регионален турнир, а можеби еден ден и во државно првенство, бидејќи кога ќе се спојат сите вакви турнири, како што е Рајкова табла во Кавадарци, Џолев Компани и некои други турнири, мислам дека може да се направи едно мини првенство. На турнирот учествуваат 64 натпреварувачи од повеќе градови од Македонија, од кои најголем број од Кавадарци. Нашиот турнир во Кавадарци вика Тајкова табла, и нашиот е традиционален како вашиот, и овде е битно, не е многу битно кој ќе победи, туку многу ни е битно нас дружењето и пријателство кое го стекнаме со сиве овие години што сме. Сите учесници од страна на организаторот добија мајци и капи со логото на турнирот, а за оние најдобрите следуваат и богати награди. За награди за првите три места имаме обезбедени на тројцата натпреварувачи по една убава табла, имаме пехар и по еден медал и по една диплома. Покрај играњето табла, турнирот нуди и одлична можност за дружење и стекнување на нови пријателства. Ево, ова е традиција голема и така треба да се поддржи. Супер, табла, дружиме се, играме. Кој губе, губе, кој тепа, иде дале. Најуспешните на турнирот ќе бидат прогласени утре со почеток во 18 часот, кога и официјално ќе се добие 13-тиот победник на турнирот Џолев Компани 2015.